Градоначалниците од Пелагонискиот регион од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, преку пратениците од овој крај, планираат да поднесат предлог за измена на Законот за тутун, да се стопира увозот на оваа култура, сѐ додека не се откупи домашното производство до последниот лист. Со тоа се надеваат дека ќе се подобри просечната откупна цена, која што во моментов се движи околу 180 денари за килограм, а со која тутунарите воопшто не се задоволни. Вчера поднесов и допис до подрачната единица на Земјоделскиот инспекторат да излегува почесто на терен и да го контролира откупот на тутунот. Тутунот како земјоделска гранка е од витално значење за овој регион и тој и тоа како допринесува за локалната економија. Тутунарите пак не веруваат на информациите на Министерството за земјоделство и Државниот земјоделски инспекторат дека моменталната просечна откупна цена е 188 денари, туку велат дека таа се движела според нивни проценки околу 160 денари за килограм. Првата класа која што воопшто не се дава на откупните места и затоа просечната цена моментално е ниска. Значи, го информиравме и за Законот за увоз на тутун, каде што сметаме ние уште од ланските, да речем, протести, прави проблем на домашното производство и секогаш дозволува да нашето производство домашно биде потценето. Исто така побаравме за во Законот за тутун, кој што ќе се побара за преку пратениците да се издејствува измени во законот, да се донеси едно, да речем, повисока позиција на Асоцијацијата на тутунари, односно Сојузот, да има повисока улога во овој целокупен процес. Досега, според информациите на Министерството за земјоделство, откупени биле околу 7,5 милиони килограми на тутун.